se kol nam v imeto na Boga, česta i tatkovinata, дека ќе служам верно и чесно за слободата на Македонија. Ќе ги исполнувам безусловно повелбите и наредбите на организацијата за доброто на татковината. Ако и напакостам со нешто на организацијата, или ако ги предадам доверените тајни, готов дам казнет со кама или револвер за потврда на кое што ги бакнувам. Амин. Јас го разбирам светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите. Слободителното движење на Македонија, во мислата, во чувствата, во надежите на поробените македонци, Гоце Делчев останува најкрупната револуционерна фигура, чиј што животопис се идентификува со животописот на оваа страдна македонска земја од Шар до Егеј, од Пирин до Охрид. Како раководно лице во организацијата и член на незиниот централен комитет, Гоце има најголема заслуга за создавањето на револуционерните комитети и чети меѓу поробеното население, за доставувањето на оружје, бојни материјали, пропагандна литература и се она што ја сочинуваше разгранетата и многувидна активност на организацијата. Гоце беше апостолот, душата и мислата на организацијата, незиниот пулс и ритам, што во движењето се чувствуваше и по неговата смрт. Македонската историја ја дала и понатаму ќе ја надоградува својата преценка за историскиот лик на Гоце. А тоа што народот го сочувал во своите спомени за него, како вистина и како легенда, фрла своја посебна светлина врз Гоцевиот живот и дело, врз неговиот интимен, непоседен профил на борец и на човек. Викнув Гоце Делчев, кумшиј. Гоце си више црнок, убув си више со мустачки, така тенки мустачки имше. Татко му си више дутинджија, шивач више и дутинджија више, пистюл си ноше, фес ноше, пистюлот му више толков така. Това си ба, а не ба, фамилите им више ногу бува. Майка му си више домакинка дома, татко му си више шивач. И бакалница има, дутян има бакалница. Е това им беше. А па Гоце па си уче, уче и удукта и сврши. Качу ја оти Гоце го утипали, сишите се набра, сестри имше 3-4, сите се набра, плачат, чинуват. Турца като досетија, им вика, чо плачат, чо чинуват, ништо, не укажаа. Јас кога би на останието, Делчев испадна на 1902 година. А је, ој брат му Мицко и Мила, сестра му Дужа, и тој четири души од една куќа. Велише татку, деца вика, доста и ден вика, бре, ето 20 некоја. Гоце, нека оде и Мила, Мицко и Дужа, нека седат. И така Гоце излезе кумите, отиде и вглине. Отиде с некои въглинара, беше ден и дел, им взимал въглинто, ги донесе дома. И ги вика на майка му, мале, чино разтовари тия дървата, въглинто. И та жена оди разтовара въглинто, кога гледа сино и вика, мале, јас сум. Така друго лице, Бога ме, нема. Така да го пулиш, да фате да таколе и не вериш оти да таколе. Тако добро лице имаше. Во својата широка, многустрана револуционерна дејност,
Гоце патува на должи на ширни из Македонија, при секакви услови, во секоја годишна доба, внесувајки во тие патувања покрај неговата позната снаодливост и итрина, многу психички и физички напори. Делчев дошел в дедино. От дедино, кога дошел, му рекол, имаш един Йован. Йован, непременно ти ќе ме изпратиш да тикаш. Йован му рекол, слушай бе, Гоце, я да не знам тамо, немам приятели никакви тамо, немам познанство. Добро, те сака шара ти. Я да рекол, че те одесам до Костадин, Чефията, до Трескавец. Он, како и да е знаем, малко и кажа ајду. А ја зарче ти ја ги барам. Ајдутите. Он чунка ќе се пазе и мене ќе ме пазе тоги. Е, от тази го взел он. Таа вечер отишли тамо и му викаете, тоа е рече Костадин Чефият, е рече от Трескавец. А мърче да се пазиш, добро, отишло тамо. Си ставал Йован Гаешки, си тръгнал. Му вика, Костадине, ти ли си бре, Гоце, му вика. Ти ли си бре? Јас сум. Што бараш тува? Јас да че тука че говеда имам, пасам, козички пасам, такива работи. А албуйте, они се кардени тива. Добро, казва, ти ќе ме водиш на штитка, на тикаш. Слуша, бре, другар, каже, јас да... И да не се цоката, ќе тоа одведам, каже. Ама, ќе почекам, а че до утре, да видиме, че... Имаме не другари, дали ќе дойдат тука, ќе заминат, ќе за на пазара. Айде, утрата вечер, подовдеа и машел од Ниготено Јован, еден Калуњевецот и Пано Подвешанецот, по они пе ќе мина за, за при Чефијата, при Костадин. Има најдоа на Вардар. Риби си лове тама и си, си пасвам добиците. Ме вика, де е бајан, айде, каза. Ние ще сакаме да заминеме за Трескавец, ама утре вече да напречека се човека. Ти ти дайме па некоја пара, не това саме така. Бива, реко бре. Ама че ние не знаеме ни дека са газа, ни дека са бъде. Та е моя работа, бе. Дай си, ти помина натаке. Ама непременно ти не чекаш утре вече. Та е сигурно. Утре те вече отидам да ги чекам там. А аз скоро по селото долу има колиба. Тамо седов. Едно време дойдоа тамо. И помина. Ка на вратенето, кога се върна, е, тоа сърдора, кога се напъни за 30 добичи отгоре. Маски, парчеви и такива. Смена! Оне отовдяе крат от нато му, изпратят път тия път от тази навъки, път. Смена си правят. Е, двоистото ти дойдоа, вечето си дойдоа, троица и замине навъки. Му викам, Йоване, бре, Вирико, двоицо ти дойде, сега троица си идите. А вече тия поле, като търше, ни довидава куса парите, за да ги платиме, па дойде да ги да вземе парите, па да имаме. Та е, бам, реко, я става тишал лапшо. Еми, що? И ми кажеш право, реко. Е, си лапи ми това. Па зад капината ва тазам, пано и, и год се обличу, да и подавадам капина. Се обличува ме. Чув Гоце, му рекол на пане, море пане бе, какъв е вие човек бе? Я не го познавам, колко Йован ще го знае. То си каза Йован. Па Йован, Йован насам, иде там. Какъв е вие бе? Какъв рече ми? Ти ако не е тако рече, ние можем ли да заминем овдя? Кой може да замине на варда? Е, ме си каза там. Ела насам, отиде там. А, и на време, рече, а му кажа да ме, ти, реку, си, не си падар, реку. Друг падар си ти, реку, из планините падар. Казва, слушай, казва, как се казваш ти, найдо, Яна Столов. Я се рече, Гоце Делчев, станаме си избъкнаме. Жалееш и зала, а може ли, бако майка на тюрисите му и държаме, я историко. И тоа беше клетото. Замина навки, се да идва в Неготино.
Е, другите вече ще го сменуваме. Уф, десантското мало горе ти оде. Па тази вечер, кога ти изпадила това за смената, деврието беше изобарило. Йова не пана изпаднале и го сега на врата и се пъргал назад на портата. И му рекол, изпаднала жената му. Му вика, вие да ме деврието ги забра Йова не пана и жената му на порта, го се за крилото се скри. Му вика, кадър ще бъдете при тярата. Абре, ага, рече, болото, че беше, рече, куведарът не си дойде, да не направим и коизия на баш, зато оти дома. И забравя да негде ни тераете, дайте по една бела мезия, те опуща. Ай, отиваме да дава по една бела мезия и пусти я. От тази на утрето, дойде в нашо мало, ошелон и зумина, в нашо мало дойде. Дойде и зумина. И зумина он за ваташа, толкова знам за него това. Е, не се, отиде. От тази навъки са тера, хайде време, колко да ти кажам близо месеце колко беше. И се врати, он. Како се врати, пана Варда, още по-горе, како ще го прегази това, още по-горе прегази ми. И го изпрати за Липа, и това видуение вите беше с осмето. Ето за Гоце това ви го разправям. Тие нелегални патувања на Гоцен из Македонија, час како војвода на неуловлива чета, час преоблечен како богат трговец или како сиромашен чифликчија со китка прас во појасот, создаваат збрка кај чиновниците на султанот и не можејки да ја фатат Гоцевата трага, тие го наречуваат Канатл Шейтан, што ке рече дјаволот што лета. Јас не ги мразам осмалиите како народ, вели Гоце. Јас војувам против османлиската тиранија како владеечки систем. А тој владеечки систем за кој зборуваше Гоце, носеше во себе апсолутно феудална содржина, од која произлегуваше тешкиот товар на чифликчиството, корупцијата во обществениот живот, целосната непросветеност и бесперспективност на широките народни маси. Разбирајќи ја далековидно положбата на македонскиот народ во условите на борбата за ослободување, Гоце Делчев го повикува населението да смета во таа борба само на себе, и да се готви да извојува слобода и независност пред се со собствени сили. Не можеме да се надеваме на туѓа помош, вели Гоце. Да не чекаме од Бугарија помош, ниту од која и да е друга сила, туку треба да се подготвиме одвнатре, душата на секој селанец да биде проникната од таа идеја, се да се подготви и дури тога и да се дигне масовно востание. Не само од аспектот на организацијата и на борбата им приоѓаше Гоце на луѓето, туку и од нивната секојдневна човечка страна. Гоце Делчев дојде со бајле. Се сигурно сатите не знам, али дојде со два којни црвени. Торени со чумуш. И тој самиот беше како чумуш ја сио истрнет. Влезе внатре водот, го пречекав јас. И расториш ли чумуро, и тој се качи горе, а кој ни ти спуштиме, сами си отидо. Се качивме горе, се распече цизми, сишишти се, дојде време ручек. Ручек немавме. И јас имаше јајца, зедо се јајца испаржив, со баба ми заедно, и седнавме да јадиме како старо време, на софра. Во то време шо јадевме, зеде да ме поучува мене, Гоце. Оти да бидиш домакинка, кој ќе одениште на работа, од местото, па на местото да ја клаш, да дојде сара и темница да си го најдиш тоа кој ти потреба. И после тој, се, маш представителен беше бил како млеко, да ти беше мирак да го гледаш. И вечета се собра кај Стриками. Стрикови беше како началник, ние ли Рекиджиев. Се собра, таму беше Лозанчев и... Петре Железаро, војводи бе тие. Вечето се собра, игра гимнастика, машира. А па јас бев како стражар.
I možda da vidite to pentirike što sam stojala. A večer sa drugim maršira, to nije do vrijeme, sada je zajedno i posle ih nima. Kada ti došlo, ti došlo, nije znam. Si izlegao. Stano sa balje, nema idos nikogo. Goce Delčev je dvaboko ubeden deka sultanskiot vladejački sistem može da bide likvidiran, deka celosna politička autonomija može da bide izvojuvana samo preko urnuvanjato na toj sistem od silite na narodnata revolucija, a krajnata celnata revolucija je sodržana vo lozungot što Goce često go povtoruva. Slobodna i nezavisna Makedonija so široki prava za site siromasi od site naciji, religiji i ezici vonea. Таков си го представуваат Гоцета, малкумината негови живи современици и соборци. Същата 1903 година в тоа разгар пролета замина Госе Делчев с една голяма чета около 100 души, които беха повечето кадрови хора, войводи, които в последствие беха назначени в четите на Дранско и Сердско и Неврокопско. В тая чета Госе Делчев имаше един наш добър предан революционер Мирчо Кипров. Впоследствие той като войвода на четата в Дранско при село Калапот при засада падна убит. Гоце Делчев беше еден праведник со кама во појасо. Легендата го представува како бесна ала и навистина никој не му беше рамен по смелост, но во неговата природа преовладуваше за мечтаеност. Во таа внушителна слика на праведник со кама се открива пред се моралниот светол лик на Гоце. Ставен докрај во служба на народот, на револуционерната борба, Гоце Делчев чувствува, мисли и действува исклучиво како револуционер, кој се родил само за да му помогне на својот народ, кој е готов да си го даде и животот, ако со тоа го наближи денот на народната слобода. Но ни најскапите жртви на најдобрите синови на Македонија не можеа да го донесат големиот ден на слободата. Македонскиот народ остана уште долго да влече и тегне под јаремот на Турската империја, свртен со очите и со мислите во иднината, по тоа што таа иднина со себе ќе го донесе. А на 4 мај, во селото Баница Серско, рано изутрината, многуброен турски аскер го обиколи селото и почнал да пребарува од куќа до куќа. Гоце веднаш издава заповед до своите четници да се напушти селото, за да не пристапат турците кон опустошување. Четата почнува да се истеглува, а тогај се слушаат и првите залпови на турците. Се врзува престелка. Еден куршум го пронижува Гоце и тој паѓа на земјата. Наесет часа, вели Димо Хаджи Димов, другарот на Гоце Делчев, турците не смеа од нашите куршуми да ни се приближат. 15 часа ние го гледавме мртвиот Гоце, како да се наведнал врз гробот на Македонија. И 15 часа ни се кинеа срцета, бидејќи осиромашуваше целиот народ.